333 грла заштитен дивеч исчезнале од ловиштето Осогово. Шефот доби кривична за 1,8 милиони евра, колку што е проценета вредноста на исчезнатиот добиток. Тој е осомничен зашто според работното место и надлежностите требало, а добитокот ниту го заштитил, ниту повел сметка за него. Со непреземање на должните дејствија, односно непреземање на потребните мерки за заштита и одгледување на дивечот во ловиштето, постапил спротивно на Законот за ловство, поради што дошло до намалување на 333 грла на заштитен дивеч, утврдено од страна на пописна комисија на Шумското стопанство Осогово, со што го оштетил јавното претпријатие Македонски шуми Скопје за сума од 113 221 500 денари или 1 841 000 евра. Истрагата доправа треба да утврди што со дивечот се случувало и дали истиот можеби не завршил како плен на странски ловџии. Под заштитен дивеч се подразбира срна, елен, муфлон, елен, лопатар и нивното ловење е строго контролирано и во одреден временски период. Инаку, со Законот за ловство утврден е и ценовник за висина на надоместна штета на дивечот настаната при бесправно ловство или на друг начин. Според истиот, надоместокот се движи од 50 евра за зајак, 3000 евра за дива свиња, 5000 евра за срндак, 7000 евра за муфлон и 8000 евра за елен лопатар.